Ой, път ще направим една кратка анкета, в която ще го прашим нашият струмички народ, а може да видите колко много го има на брой позади мене. Как го доживва стресът, как успева да го надмине. Здраво. Здраво. Как сте, добре? Сте не сте под стрес? Малко. Как ти успеваш да го отстраниш стресът? На кой начин? С алкохол. С алкохол, значи с стимуланси. Стимуланси. Често конзумираш алкохол? Еднаш неделно, да. Значи еднаш неделно си под стрес. Повече пати. Какви са симптомите кай вас? Кога се появява стрес? Имате чешене нещо, в главоболка? Стресам цял. Се тресате? Да, цял съм стрес. Ти не преминал някой стрес до депресия, кога не имате стимуланс? Не, все окей, ама само го смирувам тресението. Прашим, дали можеш да ми я кажеш разликата в песните с Венчаним столом от Мухарем Сърбезовски и песната какво беше та другата? Също са ти коса по белия дружи. Не може да отвам леко разлика. Няма разлика. Не ми такнува момента. Сато ще вела дека ти песни били антистресни. Ти благодарам. Одиме понатам. Ева го скърши в меледот, да прашим още някой. Здраво, що мислите вие за стрес? Моли? Дали имате по някой стрес? Дали сега имате стрес? Па има всеки път стрес. И как го пребродувате? Еми, шо да не користи някой стимуланс, ева нашият предходен съговорник ни рече дека користил алкохол. Не, алкохол не пием никакво. Ни цигари, ни алкохол. И как го пребродувате? Едностално се релаксират? Не, ще от време, знаеш, някой път те факя како. Криза, стрес, разбираш ли, грип, времето е само такво. Добро ти, благодарам. От кога ти ли да сте деца? Телевизия Вест, Струмица. Здрави, живи да сте деца. Благодарим. Ало, како си? Добро. Да не си под стрес? Под стрес. И кога си под стрес, що прави за да го... Да се деконцентрираш от стрес. Една ленчка да я запами с миро. А вие от стресът, как го избегнувате стрес? Живееме в последно 21 век и тази генерация, която ще сме ние, е доста стресна, в доста стресна ситуация се налагим. И како се деконцентрираш от стрес? Па излегувам на кафе с другари, делайки ова на све, И ги оттръгнуваш мисли? Па да. От проблеми? Най-нормално. Дечко, извини си, правим мъл. Извини, дечко. Това, користиш някой стимуланс, Иве? Ова е наобщи? Не. Никак? Никакви. Алкохол? Съм под стрес, сакам книги да четам много. Читам. Това ще ми трябваше. Да, а веки ги имам прочитано. Да, веки имам прочитано сите книги. Добре. И затова мислям от изпасово найдехо апчеинто. Вие како го избегнувате? Що знам? Пуща момента и уживам с свобода му це. Е, тоа е това. Гледаш ли? Отговор. За стресът, как го избегнава стресът? Ти, ако си под стрес, как се релаксираш? Ома избегнава всеки път до сега. Стресът е избегнава? Всеки път. Кратко прашене за стресът. Прашене за стресът. Нямаш стрес, браво. Здраво, може едно прашене? Дали имате по някой стрес? Да, всекогаш. Всекогаш, сега имаш стрес. Да. Имаш трема сега, наместо стрес. Не. Как го познаваш стресът и тремата? Ги отвоиваш някак? Стрес и тремата. Тремата е нещо, кога... Например, кога дадеш с застана на женска, А така по-стрес, всекогаш сме по-стрес. И как го пребродуваш? Щок, да не конзумираш някой стимуланс? Не. Не. Така сега много тръчкам женски. Под женските влегувам на стрес. Женските правят стрес? Да. Сега си под стрес, да не, кое я бъркаш, не гледам никаква девойка. Гледам, значи тражим женска, излъжавам и кажа, ке дойде, ама нема я. Значи женските се ми лажат и все съм по стрес. Я знаеш, що ке препоръчам, да изпееш една песна и може би ке я привлече. А, не знам. Айде бе една. Не, песна. Не. Айде бе една. Айде за някоя женска, за някоя женска. Саксифон ке свирих, ама песна не знам. На саксифон ли свириш? Малка си ница, саксифон. Вие музичарите, не ли влечете повече женски? Ама не, нещо не. Не си жена? Не, много ми заебават женските. Много, а? Ептен. А дали можеш да ми кажеш, например, що е разликата в песните на Мухарем Сърбезовски с Венчаним столом? За Венчаним столом, за да седиш ето. Венчаним столом. Я знаеш са Венчаним столом? И защо са ти кос по белия дружи? Каква разлика има в тия две песни? Усъм
Има ли някаква разлика? Вие сте музичар, трябва това да го знае. Да, има. Защо ти вика, побелете косите, друга арвика. И ти вика да не си залюбен, вика. Под стрес, значи. Под стрес. Значи нещо, то е адекватно за вас. Ептен. Ти благодарам. Благодарен за вас. Фала, приятно. Приятно. Здраво. Да не си под стрес. Ай. Под стрес си. Те прашвам сериозно. Лехи беги, бро. Жено праше. Много гладна и не може прашане. Да не си под стрес? Не, много ми са я. Треста под стрес. Не, де, то, де. Добро, айде, одиме, нищо. Под стрес е цела струмица. Кратко праше. За стресот, за стресот. Повеќе од стресот, а? Стресно време. Струмица посезива цела е под стрес. Едно кратко праше. Како се справувате со стрес? Не. Фала. Вичка, едно кратко праше. За стресот, како се справувате со стрес? Здраво, може едно кратко праше? Да. А, што мислите за стресот? Дали имате стрес? Да, сега. Кога имате, што правите? Тепате не? Не. Какви апчи може да откриете? Ева, може ми некои кои што не знам да се спаси. Аналгин, парацетамол. Секој ден имате стрес, зошто? Секој ден одаме на работа и секој ден имаме стрес. Од работата имате стрес? Од работата, од секој дневниот живот. Тоа не е добро ти кажам право, затоа што секој ден ако си под стрес може да премине во нешто друго, некоја друга фаза. Не знам јас тоа. Многу ми е жал за вас. И мене за вас. Зошто за нас? Не знам. Еве некој покажа жалење. Не знам како жали, може би за мојот колега. Дали вие сте под стрес? По како што изгледа? Дневно, секој дневно под стрес. По целиот мој аутфит може да се докаже и прикаже дека сум многу под стрес. Да не сте под стрес, вие сте релаксирани како што ми стоја. Не знаете што е стрес. Стрес знаете што? Да. И да не сте сега под стрес. Да. И как... бех на лекарска комисия за това. Да не е някой физически напад да не е? Не. Смирен си? Смирен. Како го пребродува стрес? Добро, смирно. Смирено со нещо со конзумираш, например? Не, нищо. Я тук не спазарвам, кефрезвам са решета ми и така. И помирува стрес. Пазарещето е значи лек за стрес. Да. Ти благодарам. Нищо. Здраво. Вие под стрес сте или не сте под стрес? Под стрес, ма как не сте? Сите сте под стрес, сите што ги прашав се под стрес. Што е причина? Сме, ими причината шо? Да не е до парите, не? Нема пари, нищо нема. Ама гледам релаксирана, се смееш, значи не се под стрес. Смеам, шо да правам? И това е само така. Мора да смееш, па да живееш. Значи, сето тоа што го гледаме значи, не е вистинското. Да. Не, лажовно лице. И како пребродувате стресот? На кој начин? Еми, тешко. Со лажна насмевка? Да. Може едно праше? Кажи. Да не сте под стрес моментално? Не. Не сте? Не. А имате стрес? Понекош? Да. И како го пребродувате? На кој начин? Што прави? Да не слушате музика, користите некои стимуланси, го тепата може би вашиот сопруг? Така? Не, такви работи не. На кој начин? Едноставно послуш музика и малко се... Разположуваш. Вие слично? Исто. Мислам ни заедно. Да. Исти ген сте. Ви благодарам. Нема проблем. Да не сте под стрес? Не. А имате стрес? Немам. Никога. Како тоа? Немам стрес. Здрав дух. Вие? Не. И вие немате никој стрес? Некогаш да. И како го пребродувате? Да не вземате некој совето дечко кој нема никој стрес? Не. Апова даваш? Ајде изрекламирај се да знаат другите што имат стрес. Кој има стрес кај мене? Има презима број. Ништо, ќе ма најде. Таа што има стрес ќе ма најде сам. На тезга број? Два. На тезга број два глобал. Здраво, кратко прашање, младичи. Остави ме, бе. Младичи, не. Кратко прашање за стресот. Не. Дали сте под стрес? Не. Как го пребродувате? Не. Кажете ве, молам, спасете нашата стресна нација. Шал ми. Кратко праше. Айде. Дали сте под стрес сега во момент? Не случайно. А понекогаш? Чат пат. Кога последен пат сте имали стрес? И што правите кога имате стрес? Лежам и одмарам. Си уживате? Да, што, и пливам. Како стресът е? Одмарачки, да. А вие по се изгледа немате стрес. Дали тоа значи затоа што имате спортски дух?
Па сигурно. А некогаш имате? Па сигурно, всекой нормален човек има и стресове. И как го преградувате на кой начин? Па тако, времето лечи све. А не користи некоя посебна активност? Или може би некој стимуланс? Па не, сигурно. Рекреирам, спортувам и сето тоа брзо го заборувам, сите стресови. Ти благодарам. Благодарам и вас. Едно кратко прашање. Како се справувате со стрес? Со стресот? Со стрес. Што правиш, еве, кога си нервозен, како се опушташ, на кој начин? Музика, братче, музика. Само музика? Да, музика. Нешто вежбаш? Кафе, мафе, не. Стимуланси, излегуваш со пријателите? Да. Тоа го правиш? Да, по-често. И така уживаш? Женско, и да. И го избегнува стрес? Точно. А вие? Е, исто. Тоа го правите и вие и се отргнувате от стрес? Да. А дали живееме, што мислите, какво е вашето мислене? Живееме ли во стресно време? Най-нормално. Сите имаме проблеми. Най-големото стресно време. И начин на кој избегнува да го избегнувате стресот е само тоа, опуштање со пријатели. Позитивната енергија. И позитивна мисла. Да. Пала, пала. Позитивна енергија, позитивна мисла. Добар одговор. Дали имате стрес? Не. Никогаш? Никогаш. Зошто? Како може тоа да немате стрес никогаш? Па... Што правите за да немате стрес? Нон-стоп сте нещо? Конзумирате или се релаксирате? На кой начин? Не. Отстранувате се от това? Не, не конзумирате нищо. Тук си го свайкате живота от друг пристъп и нямате проблеми. Със сега не... Някой будист? Не медитирате? Не, не, не. Ти благодарам. Мислам дека нема стрес. Мислам дека нема стрес. Имате ли по некој стрес? По некој пат. И како го пребродува? Пред утакмица. Тој е многу брз и затоа мораме да трчиме по него затоа што тој е стресот ме ги атлетичар, физиотерапевтот таму на утакмиците. Тој го странува. Дали тоа значи дека со само со масажа, стресот само со масажа. Ти благодарам. Здраво, може кратко прашање? Благодарам. Вие што правите тука, да не тепате него? Договарма се. Договарма се ракет да вршиме. А да не имате стрес некој од вас? Стрес, ја дет тоа стресо на малце. Зошто? Нема веза, лаш. Имате стрес понекогаш? Не. Никогаш? Никогаш. Скоро никогаш. Само кога се треса нешто има стрес. А вие? Мал се растресувам јас. Знаете што е стрес? Знаем, да. Што е? Ми кога се тресаш малце и се растресуваш цели и значи, стрес. Значи, тоа е стрес. Браво, супер дефиниција, ви благодарам. Едно кратко прашање, дали имате стрес сега во моментот? Тренутно немам. А по некојаш имате? Редко. Редко и како тоа успеот да го отстраните? Навикнах. Навикнан си, а? Да. Да не користите некој стимуланс? Не. Едноставно на медитација се отстава. Веќе сам толку стресо имал да насвесам. Веќе утрпнан си човек. Ти благодарам. Ај, видиме се. Може кратко прашање? Ајде заебајте. За стрес. Дали имате по некој стрес? Не. Никогаш? Не сум до сега имал. Во животот сте немал некој стрес? Зависи сега за... до кој домен. Нормално, секогаш има за нешто да размислуваш, да се урне расположиш и се тие други работи, меѓу тоа до тај степен да дојдеш за стрес. И како успеваш како... да го отстраниш? Па, релаксирано малко. Ке сменеш мисленето и... Се прошетате малко. Да, да, да. Благодарам. Паш. Здраво. Може кратко прашање. За стрес, да не сте под стрес моментално некој? Да. Кога гледаме камера сме под стрес. И како реагирате на тоа? Не знам. Можем... Прв пат сум пред камера. Прв пат си пред камера. Е, за дне е много... Еве, имаме прашање от камерман. Може вие да се поправите мобетът? Не фал. Сега да въпрашам вас. Вие стресите нема ли доста? Не. Симпатично дете сте, защо? Абе, знам. Беги, беги. Здраво, како се усеките да не сте под стрес? Не. А имате по некој стрес? Чат пат. И како го отстранувате? Много добро. Ти благодарам, фала на изцрпниот одговор. Да не сте под стрес моментално? Здраво, може кратко прашање. Да не сте под стрес моментално, што бегате? Вие, дечки, може да одговорите едно прашање за стрес? Не знаат што е стрес. Право? Млади се за стрес, да. Може кратко прашање? Може. Да не сте под стрес моментално? Не, бато. Ние работаме на Квански. Уструмица. Не било вато. Каква врска има тоа со стресот што работите на Кванци? Дали таму го отстранувате стресот, тоа што работите на Кванци? Не. Ние работаме са земедет, ги ни почна да кажам, зато доматата, на кој да издаваме, по 35 дна на застава, на камионот и товарат дали на шоке, дали на 50 гайми, на 100 гайми, 35 дна. Изумираш нещо?
Не, батко, поти некои говоря за безвеса, за тай народ, за тай. Не е важно или за кой си, или за не. Разбираш ли ме? Благодарим много за удвоеното време. Точно, батко. Ебе, благодарам. Може кратко праши? Дали камерата ви предизвиква стрес? Чувам стромички от народ за стресът. Дали е стресен, како го пребродува, кога има стрес и така на. Секундневието, кое живееме, моменти, е тежко. И самото това наметнува на луѓето да живеят под стрес. Ебе, може да видим едно овде, къде има еден, кой не е под стрес. Постоя. Добър човек с мене. Я, добър, тай човек шо огледаш. Добро. Ето, може да видите дека има и нестресни ситуации из нас. Види са байлики му вида много стресно, как и се разбуд. Та доза на алкохол, кое има консумира. Те благодарам, Мичо. Е? И ти посакам много успех, нищо не ми кажа. Забирайте ги ти човеци лево от мене. Ти са човеците ще имат най-много стресове според мене. И ако сакаме да сме добър град, трябва по-редко да ги имаме по улиците. Жал ме, че нема ни слушал моменто, ама това е работа на градо. По-доле видеме 20 деца, от кой некои босички одат и са по две годинки. Това е стресо на обществото. За стресове у стило на лексилиум и на аналгин, пристъпът трябва да е малце по-друг. Знаеш, толкова. Убав ден да имате. Како? Под стрес. Под стрес не сме. А имате някой стрес? Нямаме. Никогаш нямате стрес? Нямаме. И како така? И така. Това чака да вземи отрез, за да имате стрес. Да, да. Ти благодарам. Има стрес от камера по се изгледа. Зато не. Вие сакате да отговорите на нашите прашни? Не. Дали сте под стрес? Защо не сакате да отговорите? Ева кратко прашни. Дали сте под стрес? Имате стрес? Нямате стрес? Що мислите за стреса? Как го отстранувате? Не, сами. Ви благодарам. Дали сте под стрес? Моментално не. Ако сте под стрес, що правите? Нищо. Често имате стрес? Не. Ви благодарам. Здраво. Дойдете колега, се плащате от нашата колежка, да не сте под стрес, кога я гледат. Кога я гледам, нея се опущам, брат. И аз мислям дека тая неизината поела. А, по очи, Злато, в очи. В очи да гледам друго, това. Да. Никъде не съм те погледнал на друго место. Сега как го имам този момент, в моменти да изгледам отгоре, отгоре, па добра си. Ти го лечи стрес от нея ли? С нея, да. А имаш ти стрес? Па, кой жив човек го нема? На всяко се случва. Еве, ние го лечим стрес от сутрин. А ти? Тук се пошалваш малко. Се пошалваш. Мала шал. Се пошалваш. Негова малко. Се зафъркава. Па како, не знам, би спила две чаши водка и мислам дека всеки биде топ. Е, много убаво. Много. Не, не съм по седативица. Ги избегнам. Овие млади дечки може би се ползвате бе в една от нашите емисии. Името им е Дивизия. Мегуто им фалат още 20 от членовите. Здраво. Прашањето ни е за стресот. Дали имате често стрес? Сега имате стрес, немате стрес. Како го отстранувате и така на. Немам стрес. Никога сте немали стрес? Не, брат, супер ме. Да не користите некои стимуланс? Не, брат, супер ме. Я кафен се пием, супер ме. А вие исто така да не го правите това или... Може би со рапот го лечите стрес? Рапо, най-лубата работа в живота.